Можеше да се чуе од моја страна: „Фатмир, брат, те молам, направи оваа пресметка.“ Или кон другиот Фатмир: „Фатмир, брат, ако може до утре ова законско решение да го спремиме.“ Албанскиот јазик не е мој мајчин јазик, а сепак одлично се разбираме, бидејќи тоа е мојот братски јазик. Се разбираме бидејќи мораме да продолжиме да ги негуваме европските, цивилизациските вредности. Скопјани се чудни луѓе. Живеат на изгор лето и Кочан зима. И веројатно оттаму имаат свое специфично доживување за случувањата околу себе. Вчера баш ме сретнува еден стар пријател од Пајко Мало и ми вика: „Сашо, дали знаеш дека овој господин Ташњаревиќ маме еба на све?“ Кој? Господин, кој? Господин, кој? Абе, господин Ташњаревиќ, бе, Сашо, овој Ташњаревиќ. Порано го имаше само на фудбал, кога судијата судеше пенал, што никој не го гледа, ама сега ги опфати сите судии, и од општински, и апелационен, преку Врховен и Уставен суд. И во Управен суд го има. Абе, лом направи Ташњаревиќ, бе. Никој ништо не му може. Се газат луѓе на пешачки, се силуваат и тепаат жени, се менува име на држава, се краде, се лаже, цвета урбана мафија, никој ништо не им може на криминалците. Погоди зошто? А? Е, ја викам, зошто бе, човек? Абе, затоа што, другари ме, господин Ташњаревиќ, бе, Сашо, господинот се решава у корист на криминалот и ајдуците. Абе, тој Ташњаревиќ да не е Србин, му викам, а? Србин да не е тој? Не бе, вика, каков Србин, бе? Абе, во Скопје е познат као таков, ама го знаат и као Ташнари, Ташнарев, Ташнарковски, Ташнаридис, Ташнев и уште како не. А има, бе, му викам, тој нешто име, викам, вака, оригинал? Како не, бе, вика, име? Колку сакаш има имиња. Ко мексиканец е. Луи Витон, Мито, Корумпиранов, Рекетаров, Дијаванта, Уплико, Ташњаревиќ. Ау, викам, значи он е главен за све, бе. Па со кој се дружи, бе? Абе, викаа дека со премиери возел мотор, со доктори играл карти у Хонг Конг, со министри јадел бурек у 3 сабајле, со зелени политичари местел тендери, со уставни судии мочел у ист писоар наречен Македонија, со тајкуни купувал плацови, со вратари делел кеш, со пратеници седел у бункер додека размислувале за европската иднина на земјава. Бре, му викам, тој Ташњаревиќ има ли, бе, викам, фамилија, а? Да му онодам фамилијата, бе, тој бил чудо, бе. Има, има, вика, има, кај него у фамилија се троа станови, троа дуќани, нешо ситни деца има у Мерцедеси и БМВ-ња, ама има и неколку братучетки, мислам, актерки кои се здружени онака за снимање. А мислиш медицински сестри за плуќа снимање? Па не сеа баш за плуќа, малце подоле од плуќа, не знам, две педи подоле од плуќата. Ама пак е со тест за плуќа, се дува, се снима и после пациентот му се јавува на господинот Ташњаревиќ да му ја наполни торбата, нели? Нешо као Коледа, ама за плюс 18. И шо да правиме сега? Има ли чаре за тој Ташњаревиќ? Има, вика, другар. Има чаре. Да се отселиме сите во Шведска, во Данска, во Норвешка. Таму е ладно. Таму му е ладно, уствари, на него, тој не смее да дојде, затоа младиве сите таму си отидоа. Чекај, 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 му викам, па нели ние сме северна, како кај нас вирее тој Ташњаревиќ ако е ладно? Види, ние не сме на ладно како нив, ние сме само оладени у глаите. Ај, чао, отидов ја да се видам со него, син ми има испит за полагање на факултет. Зар и ти, бе, сине, бруте, си викам, со Ташњаревиќ, а? И си го фатив патот, да ви кажам. За Шведска. Кравче мое млекодавно. Сега ќе ти раскажам една многу убава приказна. За добра ноќ. Или кошмарна ноќ, сега зависи како ќе ја сватиш. Па види бе, слатки, кошмарите се сега нормални, секаква сличност со вистинските кошмари е сосема случајна, слатки. Еве ја приказната, начули ги ушите, напрчи ги роговите. Си беше, слатки, еднаш една мала земја која ја вика Република Северна Вълкаебина. Прво беше нормална земја, па и направија војна, па после тоа дојде режим, па хибриден режим, па сега е џамити, нели, демократија со недостатоци. Знаеш како ти е таа демократија? Мека неолиберална диктатура. Шие му га ѓура, што викаат овие комшииве од север, Србиве. Сакаа да кажат со тоа дека земјава е со фалинки, што би рекле, нели, старите. Е, во таа измислена држава Северна Волкоебина, слаки моја, имало многу фалинки. Фалинки во главата, фалинки у мозокот. Народот имал фалинки у џебот, преполна била со фалинки. Но оваа измислена држава, слаки, била многу горда на своето судство. Имала такво судство, што претставувала пример во светски размер. Значи, толку убаво, праведно судство имала таа северната, што просто правдата свршвала да биде задоволена во таа северната. Не ќела во ниедна друга, нели, држава да биде задоволена, само во северната сакала да се задоволи. Е, во таа држава, слаки, имало крадачи, криминалци, кои не лежеле затвор. Не, Боже пази, никако бе. Во таа држава, слаки, се одело во затвор само за украдени 100 кебапи, 10 тегли ајвар, нели, погрешка, нели, ако те намести судија или адвокат. Или може да те намести обвинител, не е проблем. Ама најдобра варијанта е бум-бум, трас-трас, нели, тоа е. Да те наместат, нели, бум-бум, трас-трас, да те наместат за премиер, обвинител, судија, адвокат, нели. Оти во таа измислена држава од нашава приказна, замислете, шефот на специјалното обвинителство бил во затвор. Бил во затвор, слаки! Е, слаки, слаки бе. Абе, у затвор бил, бе. Еј, у затвор бил, а после у специјално обвинителство, мислам, обвинител. Е, ти фаќа црпката, како може тоа? Да, бе. И во неа постоел таканаречен зелен имунитет. Ти си по ова зеленово, знаеш, она, нели, тоа. Знаеш ти тоа, како иде со зелена тревичка и така натаму. На пример, како бил тој зелен имунитет, слаки? Законодавството на таа земја не опфаќало членови на Зелениот клуб на екологисти на таа Северна Волкоебина. И тоа е направено по урнек на американските војници кои не одговараат за сторен криминал во земјите домаќини, туку ги опфаќа само домашното право. Нели, за зелениве, овие у таа државата, најверојатно е надлежно Министерството за правда на Мадагаскар. Не на таа северната, туку е на Мадагаскар, на Сенегал, на Чад. Таму е све зелено у ПМ, мислам. Е, оваа измислена земја, слаки, имала и уставен суд, и уставни судии имала, ама они биле ненадлежни за се што се случува. Надлежни, слаки, да ти биле само за предметите на сјуприм лидерот, за примање на плата и за дрвење на седници со глупости. Може да се каже дека во оваа панафриканска земја немала уставни судии, туку усрани судии. Судии кои биле толку усрани и затоа се прогласиле за ненадлежни. Надлежни биле само за потрошувачка на тоалетна хартија, за друго не биле надлежни. И кога во собранието на таа Волкоебина бил избран некој си Таљо за претседател на собрание со дигање, нели, на две раце, во општ хаос, нели, со потпис на неовластен пратеник Мрсимудовски, со десетици прекршувања на деловникот и уставот, усраниот суд на оваа Волкоебина земја се изјаснил дека тоа нема карактер на пропис и не може да биде предмет на уставна оцена. Инаку, кај нив уставни оценки, да ти кажам, се давале само на кучиња на изложба. Но не на нелегален избор на претседател на парламентот. Не, тоа е никако. Битно е како на Шарко му стои опашката. А ако е свиткана меѓу нозе, усраниов суд дава оценка петка, цац, цаци, б, шампион на Северна Волкоебина. Така е кога судот суди, нели, без педигре. А оваа иницијатива е беспредметна, рекле од усраниов суд на оваа измислена држава од нашата приказна. Па да, само платата и привилегиите се предметни, а да се дискутира за некој од зелената елита кој ја узурпирал демократијата, е, тоа не пали, не е дозволено тоа. Во оваа држава се отидено во 300 мајчиња. И обичен, и апелационен, и уставен, и фудбалски судии, и судии за кучиња, и судот на судбината, се е испревртено, дури и страшниот суд не функционира кај нас, оти да функционираше, ќе беше овде рај, бе, Швајцарија ќе беше. Да функционираше страшниот суд, ама и тој и тука не работи. Све е испревртено, се наопаку, се погрешно, нема допир со правдата. Абе, кој видел аер од правда, бе, слаки, бе? Правда има само во приказните, ама не и во оваа наша приказна, слаки. Најголема среќа за сите нас е што ова е само приказна. И земјата е од бајките. И судот е од бајките, слаки. Само срањата останаа наши. УЧК ја води владата на Република Македонија, УЧК го води Собранието на Република Македонија, УЧК ги води општините во Република Македонија. Значи, команданти кои што војувале во 2001 година, денеска ја водат Република.